ВМРО-ДПМНЕ Штип имаше експресна реакција за утринското соопштение на СДСМ Штип на тема реконструкцијата на кровот на гимназијата Славчо Стојменски во Штип. Како што може да види пошироката јавност, на СДСМ како политичка партија во Штип не ѝ останува ништо друго освен да се сеќава на своите имагинарни желби кои сакале, но не ги реализирале од само ним познати причини, додека биле предводници како на локалната, така и на централната власт. Најнов пример за ова е реконструкцијата на кровот на Штипската гимназија, нешто што не било променето неколку децении наназад. Јавноста добро знае дека градоначалникот Иван Јорданов и владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ секојдневно реализира проекти кои се реални и видливи за сите. А за жал, политичкиот противник, изненаден дека проектите се резултат на работа, а не на желби, повторно се јавува со соопштение за да го пополни денот. Во оваа прилика им ветуваме дека проектите ќе продолжат и во иднина да се остваруваат и им дозволуваме да истите ги нотираат и бележат, затоа што тоа е единственото што може да го понудат, со надеж дека можеби ќе научат како се гради доверба на јавноста во еден политички субјект. Соопштија од ВМРО-ДПМНЕ Штип.